како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите чоколадни ванилици. Во длабок сад ги ставаме брашното, бутерот, ванилиниот шеќер, шеќерот и мелените бадеми. На ситната страна од рендето во садот рендаме кора од лимон. Ги месиме состојките со рака. Продолжуваме тестото да го месиме на работната маса. Од тестото формираме топка. На набрашната работна маса со сукалка од тестото развлекуваме кора. Со калап од кората вадиме тркалезни форми. Ги редиме формите во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 15 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме чоколадниот прелив. Чоколадата ја крчиме на парчиња и ја ставаме да се топи во тенџере на оган. Додаваме масло. Мешаме со лажица. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Половина од испечените ванилици од едната страна ги потопуваме во чоколадниот прелив во тенџерето. Ги редиме ванилиците на парче алуминиумска фолија со чоколадираната страна нагоре. Преостанатите ванилици со лажица ги премачкуваме со мармалад од вишни. Врз секоја ванилица премачкана со мармалад ставаме по една ванилица со чоколаден прелив. Со цедалка од едната страна ванилиците ги наросуваме со шеќер во прав. Чоколадните ванилици ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со една бела шеќерна роза и 4 зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!